Со свежо цвеќе и на високи почести попладнево пред споменикот на основачите на ВМРО беше одбележана 120 годишнината од формирањето на Македонската револуционерна организација. Владина делегација предводена од премиерот Груевски, делегација од Собранието, како и претставници на политичките партии се поклонија во чест на македонските револуционери. Дел од денешните настани поврзани со празникот беше и доделување на една од најценетите награди во Македонија, наградата 23 октомври. Ова признание, кое се доделува за долгогодишни остварувања во областа на културата, уметноста и науката, годинава отиде во рацете на оперската пејачка Ана Дурловски, писателите Џабир Амети и Михаел Ренџов, како и ликовниот уметник Ставре Димитров Стадим. Не почестивте со признание, не наградивте со награда која не се заборава. Нам, на наградените, на благословените, ни останува само да искажеме нашата благодарност, првен кон македонското општество, поточно кон македонската држава, кон членовите на комисијата и на одборот како нејзини органи, кои не одбра и не почестија нас. Празникот на ВМРО во текот на денешниот ден се одбележа и во другите скопски општини. Свежо цвеќе попладнево беше положено и пред споменикот на Даме Груев во населбата Ѓорче Петров. Антонио Крстески од чествувањето на 120 годишнината од формирањето на Македонската револуционерна организација. Брашното ќе се продава.